Неделата на движењето пристигна и во детската градинка. Околу 300 дечиња над 5-годишна возраст земаа учество на четвртата по ред мини олимпијада. Спортот како активност е секојдневно застапен во животот на децата во детската градинка. Имено, освен секојдневните активности, ние земаме за обврска да организираме и ред на активности поврзани со спортот. Таква е и мини олимпијадата во која што учествуваат дечињата од нашата установа. Потоа, во текот на годината во нашата установа се спроведува проект „Спортот е храна“, преку кој што дечињата се запознаваат со различните видови на спортови, се среќаваат со спортисти и прават посета на спортските објекти во градот. Исто така, во рамките на нашата установа на децата од 4 до 6 годишна возраст им е пружена можноста, изборно или факултативно, да можат да посетуваат спортски активности. За тоа колку се битни спортот и спортските активности кај децата од предучилишна возраст, покажува фактот што секој ден на дечињата од велешката градинка им започнува сутринска гимнастика. Како еден глас, Македонија сака победа, милион срца, една молитва. Јави се јужна, север и запад, нека не чујат колку сме. Црвено-жолта, тоа е боја за која живот даваме. Нека знае сега светот за нас Македонците. Како што знаете, во детските градинки, во периодот пред појадокот, секојдневно децата вежбаат утринска гимнастика. Сето тоа го правиме со цел да додадеме на важноста на доменот здрави и моторен развој во процесот на целокупниот раст и развој кај децата од рана предучилишна возраст. Физичкото здравје, доброто физичко здравје е многу битно затоа што директно влијае врз останатите процеси на раст и развој кај децата. Затоа сите деца кои што имаат афинитети кон спорт и оние што немаат, се трудиме навистина да им помогнеме да се доближат до сите спортски дисциплини и да додадеме важност на истите. За тоа колку е добро за нивното здравје и за секојдневното дружење. И овој пат мини олимпијадата ја спроведоа спортските активисти од Здружението Штурчиња под покровителство на Федерацијата за рекреативен спорт на Македонија. Македонија навива за вас, пеат милиони како еден глас. Македонија сака победа, милион срца, една молитва. Македонија навива за вас, пеат милиони како еден глас. Македонија сака победа, милион срца, една молитва. Дечињата денеска ќе има мала детска олимпијада, каде што ќе има полигончиња. Целта нивна ќе бидат успешно да ги поминат тие полигончиња и секој дете која ќе го заврши полигонот, настапува наредното детенце. Нормално, значи, детето уште сега, уште од оваа возраст може да се стекне со овие навики. Целта наша е да децата ги стекнат овие навики за после понатаму во основното образование и во средното образование, а понатаму и во животот да се научат, односно на навиките на начинот на здравиот начин на живот. Би ја спомнал тука изреката „Во здраво тело, здрав дух“, која може да ни каже многу работи. Афинитетите на децата од предучилишна возраст се најчесто кон тимските спортови, како фудбал и кошарка, велат инструкторите. Инаку, неделата на движењето ги опфати основците и средношколците. Во Основното училиште „Кирил и Методиј“ се одржаа игри без граници, додека во гимназијата „Кочо Рацин“ имаше аеробик ден. Навива за вас.